Пред 10 минути од нашиот штаб бројките се следни. 98,27% проверени вкупен број на избирачи, значи очекуваме уште 1,7% од резултатите кои што се собираат. 321.201 глас има Стево Пендаровски, 316.872 има Гордана Селјановска, 79.169 гласа има господинот Блерим Реки. Благодарам. Тоа се преку 4300 гласови предност, победа на Стево Пендаровски. И затоа дозволете ми, почитувани граѓани, прво, да ви честитам за фер и демократските избори со кои што потврдивме темелна европска вредност. Вакви чекори ни доликуваат и јас сум уверен дека во вториот изборен круг ќе заокружиме уште една европска вредност, европски претседател на нашата држава. Поприлично тоа ви е јасно и уште од ликовите во нашиот противнички штаб вечерва. Честитам, пријателе, другар, соборец наш, Стево Пендаровски, за поддршката од граѓаните во првиот изборен круг. Јасно е, Пендаровски води во фер политички натпревар во кој се покажа дека сечиј глас е важен. Почитувани граѓани, на овие избори и во првиот и во вториот круг се одлучува дали ќе продолжиме напред. Два целосно различни концепти се спротиставени во вториот изборен круг. Концептот на Стево Пендаровски е прогресивен и обединува. Другиот концепт на Гордана Селјановска е деструктивен и го дели народот. Јас знам дека во вториот круг граѓаните уште посилно ќе го поддржат напредокот. Победата е во напредокот, во прогресот, во концептот кој води кон Европската Унија и НАТО. Јасно е дека во вториот круг концептот на Стево Пендаровски ќе добие поддршка од уште повеќе граѓани. Уште повеќе граѓани ќе се приклучат кон победата на Пендаровски, но и кон победата на нашата земја. Мнозинството граѓани ја препознаа разликата и постапија одговорно во првиот изборен круг. Очекувам и граѓаните кои денеска гласаа за господинот Блерим Река на 5 мај да постапат одговорно и да придонесат кон патот кој води напред, затоа што и тие знаат дека назад носи штети за сите, па и за нив. Ова се важни избори, бидејќи определуваат со колку брзо темпо ќе продолжиме да се движиме напред и колку брзо ќе почнеме да живееме европски. Сите имаме одговорност кон сопствената земја и кон сопствените деца. Јас верувам дека ова ќе ги мотивира и најколебливите, и најнерешителните да придонесат во нашите заеднички перспективи на нашата земја и на нашиот народ. Северна Македонија е поставена на правиот пат. Се определивме да ги развиваме прогресивните концепти. Едно општество за сите, економски развој, членство во НАТО и Европската Унија. И само овие европски концепти носат добро за сите нас. Затоа, почитувани граѓани, ви благодарам на сите кои излеговте, изразивте став на овие демократски избори. Бидете горди со тоа. Ви благодарам на сите кои гласавте за Стево Пендаровски. Ве повикувам сите да излезете повторно во вториот круг и заедно да потврдиме дека нашата земја чекори напред. И особено ги повикувам сите кои се двоумеа дали да излезат денес. Сите Македонци, Албанци, Турци, Роми, Срби, Власи, Бошњаци, Египќани и сите други. Сечив глас е важен. Вие сте важни, почитувани граѓани. Од вашиот глас зависи дали земјата ќе ни продолжи напред. Излезете и гласајте во вториот круг. И вие одлучувате. Изберете прогрес на нашата земја. Повикувам на големо обединување во вториот круг од претседателските избори за уште еден сигурен чекор напред на патот што го трасиравме кон НАТО и Европската Унија, кон економски напредок заедно. Напред. Стево, честитам за победата во првиот круг. Уште поголема ќе биде победата во вториот круг. Продолжуваме напред, почитувани граѓани, заедно сите. Како што ни ја личи земјата. Сплотени, заедно, напред. Застанување нема. Благодарам.